Активирање на парите од самопридонесот е единствено решение за да се стави крај на честите дефекти на водоводната мрежа во Штип. Доколку напролет се одржи референдум за последниот договор со Бугарија, тогаш најдобро би било штипјани да се изјаснат дали се за или против парите од самопридонесот се пренаменат за реконструкција на старата и дотраена водоводна мрежа. Според првиот човек на градот, на овој начин општината ќе се спаси од трошоци, кои ќе бидат потребни за организирање на референдум. Во комуникација со нормално Државната изборна комисија, ќе согледаме оваа можност и доколку постои опција, секако дека граѓаните на општина Штип ќе бидат дополнително прашани дали се согласни да бидат инвестирани овие средства кои што долги години стоат замрзнати, губат од својата вредност за промена на водоводната мрежа и водоводната инсталација. Во меѓувреме општината се уште ги чека средствата што треба да ги добие откако ТАВ се откажа од изградба на карго аеродром. Со нив треба да се изгради линија 2 и да се реши водоснабдувањето во индустријскиот дел и високите зони во градот. Како што имам информација од страна на компанијата ТАВ, тие веќе преговараат со фирма изведувач која што треба да започне со изведба на линија 2. Се уште немаме информации кога би се случило тоа. Од нужна потреба е поставување на оваа линија, изработка на оваа линија. Неколку пати досега комунициравме на оваа тема, но се уште немаме прецизен и точен датум кога ќе започнат градежните активности, затоа што практично процесот не зависи од нас. Зголемената инфлација ќе ги изеде парите од самопридонесот, објаснува Јорданов. 55 милиони денари се чуваат на посебна трезорска сметка. Тоа се средства што се собирани со учество на граѓаните во 90-тите години од минатиот век за изградба на брана Козјак. Според анализите, треба да се замени 30 километри примерна водоводна мрежа со цементно-азбески цевки стари над 50 години. Претходно во Штип имаше 2 неуспешни референдума на кои граѓаните гласаа за спортска сала и изградба на брана на река Утиња.